23 април е светски ден на книгата. Можевме овој датум да го одбележиме и со дневен настан, меѓутоа одлучивме по повод светскиот ден на книгата повторно да организираме мини саем на книги. Последниот беше пред нова година, еве сега по повод светскиот ден на книгата повторно организираме саем со три издавачки куќи: Антолог и Арславина. Овие издавачки куќи не биле во нашата библиотека на саем во последниве три години и просветно дело тие доаѓаат на барање на нашите членови, млади мајки, кои што сакаат да купат детска литература за своите деца. Изборот на книги и цените на самите книги повторно остануваат на самите издавачки куќи. Јавната локална библиотека Илинден ќе го организира саемот повторно со запазување на сите мерки за заштита од COVID. Саемот ќе биде овде во читалната во текот на месец април, ќе се влегува исклучиво еден по еден со задолжително носење на заштитна маска и секако одржање на расстојание. Јас ги поканувам сите граѓани, сите наши членови да го посетат овој саем. Се надевам дека и овој пат изборот ќе биде голем. Следни ваши активности во доглед. Јавната локална библиотека Илинден се подготвува за одбележување на 2 април, тоа е светски ден на литературата за деца. Се уште течат подготовките, најверојатно ќе го одбележиме со учениците од прво одделение од основното училиште Ванчо Брке.